Димитар Ковачевски бил свесен за неуспесите и тој живеел во Македонија. Нема да го бојкотира вториот круг од трката за председател, оставка не поднесува. Партиските членови ќе одлучувале за неговата позиција по 8 мај. Лидерот на СДСМ, свесен дека поразот на неговата партија бил заслужен, знаел од што граѓаните биле незадоволни, па поради тоа имале програма да ги поправат работите. Факт е дека ние имаме дека граѓаните овој пат испратија многу јасна порака до владеачката гарнитура, до Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која што порака ние јасно ја примивме. Меѓутоа со крената глава продолжуваме во вториот круг. Исто така вие јасно можете да ме чуете мене дека кажував и дека знам од што се незадоволни граѓаните, бидејќи јас живеам во Македонија. За лична одговорност не размислува, партијата имала органи, после изборите ќе организирале конгрес на тема изборните резултати и таму ќе се одлучувало за евентуална одговорност на Ковачевски. Кај нас во статутот е јасно регулирано одржување на отчетен конгрес, на кој што се прави анализа на резултатите и потоа избори на кои што се бара изјаснување во однос и на председател на партијата и во однос на сите други органи на партијата, вклучително и на централниот одбор, подпредседатели, извршен одбор и така надалеку. Ковачевски ги демантира спекулациите дека со ДУИ планирале бојкот на вториот круг од председателските избори со цел да не успеат. Ги повика граѓаните масовно да излезат на 8 мај и да изберат председател и нов парламентарен состав.